критиките кон него или кон владата или кон работата на владата не се реални и објективни критики, туку дека секоја критика за оваа влада всушност е напад. Претседателката на Организацијата на работодавачи рече дека овие мерки кои што ги спроведе владата не вродуваат со плод и дека работодавачите се незадоволни. Каков е тој брутален напад? Овие од ССМ, од Сојузот на синдикати, исто така брутално го нападнале, кога тие од ССМ му укажуваат дека платите се ниски, дека платите не ги исполнуваат ни основните потреби на потрошувачката кошничка во месецот, дека треба да се зголеми минимумот, дека треба да се зголеми просечната плата. Тоа за него било брутален напад од ССМ, па дури и ги обвини дека тие биле партиски. Значи, не може, господине Мицковски, се што е критика за тебе да биде напад. Не може, ако некој ти најавува протест, за тебе да биде дестабилизација. Критика е основен елемент на демократијата. И ако добро знаеш да ги цениш критиките, ќе бидеш успешен премиер.